Zanea, Aleksandar, Saša, Trajkovski. Tago izlija svojato božestveno bogatstvo, a svojata kosa kadrava je raširi po poleto i po dolinite, a jas samo nemoćno gledav. Во атмосфера на екстравагансијата нејзина најчесто се ширеше мир, зошто сите само немо ја гледаат и молчат. Изворот пак на непријатности воопшто и не постои. Сите оставаме тишината самата да го голтне. Секоја болка престанува, а поезијата моја за неа сама се пишува. Го замолкнувам и треперењето на шумот, а славеите почнуваат да пеат и розите да цветаат за неа.